Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Спасот и мирот на возвишениот Аллах да е над сите вас. Почитувани денеска муслиманите во целиот свет, така и во Битола, го пречека големиот месец, месецот на Рамазан, кој месец е еден од 12 месеци во исламскиот календар, што има голема важност за нас, припадниците на исламската вероисповест, затоа што во овој месец се наоѓа и постот, кој е еден од петте столбови на исламот. Односно, по редослед е четврти столб на исламот и сите муслимани по можност овај месец го поминуваат во пост. Посакувам лесен пост, добар пост, кој ќе го поминат овај месец во една вистинска атмосфера, верска атмосфера, празнична атмосфера и со желба и волја да сите муслимани во овој месец на Рамазан покажат разбирање кон другите луѓе и верници кои нема да постат, но во чест на овој месец на Рамазан, јас му посакувам на сите граѓани, на град Битола и на муслиманите да го поминат во празнична атмосфера,